Изградбата на детската градинка во општина Зрновци, која што беше најавена пред неколку години, сѐ уште не започна. Како главен проблем се техничките грешки, вели градоначалникот на општината Блаже Станков. Па, со оглед на тоа што се појавија некои технички грешки кај проектната документација, кои што веќе ги отклонивме, така да јас очекувам дека наскоро ќе почне Министерството за финансии, бидејќи средствата ни се обезбедени преку Министерството за финансии, очекувам дека ќе почне постапката за објавување на тендер, така да сигурно некаде таму почетокот на следната 2016 година, доколку овозможат временските услови, ќе започнеме со изградба на детската градинка. Интересот за изградба на детска градинка е голем. Во моментот има над 30 дечиња во општината кои мора да ги посетуваат градинките во Кочани, а тоа им е отежнување, па затоа решивме овде да изградиме, рече Станков. Инаку изградбата на градинката се очекува да започне на почетокот на идната година. Покрај тоа, од неодамна Чешиново, Облешево, општина Карбинци и Делчево добија нови детски градинки.